Во добро расположение излезе шефицата на државата од состанокот со бугарскиот претседател што денеска попладне се одржа во Софија. Гордана Силјановска-Давкова, која по незиниот избор е во прва посета на соседната земја, изјави дека таа и Румен Радев на неколкучасовната средба разговарале за сите прашања и дека убедена дека диалогот може да вроди со плод. Уште еднаш се докажа дека не случајно сме први соседи. Судбина ни била овде да живееме. Уште еднаш се покажа дека речта, зборот е најважна во Библијата. Уште еднаш се покаже дека кога ќе седнете да разговарате водени од добра волја, bona fide, а не од mala fide, ќе направите еден голем исчекор кон пронаоѓање на заеднички важни решенија. Јас не сум случајно овде. Дојдов за да разговарам. Сега се разбира дека го очекувам претседателот исто така да дојде во Скопје. Убедена сум после денешниот разговор во една дебатна, пријатна атмосфера дека ќе вроди со плод. Не можам да кажам дека утре ќе се случи тоа, но важно е да почнете. Кој, ако не првиот човек на нацијата, таткото, и јас од другата страна. Мислам дека сигурна сум, не само што мислам, сигурна сум дека, како што честопати велам, мислата може да биде побрза од светлината, ако се слушаме, ако се почитуваме, ако имаме волја да се разбереме, тогаш решението е на дофит. Претседателката потврди дека на состанокот се отворило и клучното прашање, она за промената на уставот заради вметнување на бугарите, услов клучен за деблокада на евроинтеграциите и отворање на преговарачките поглавја. Зборувавме и за тоа, да, видете, јас да сум апсолутен монарх, можам да кажам дека ќе го сменам уставот, меѓутоа претениците ги представуваат граѓаните, гласаат по сопствено уверување. Јас не можам да ја суспендирам парламентарната демократија, но се разбира дека разговаравме за сите прашања. Велам, разговаравме, значи ние не можеше да донесеме решение кое ќе го наметнеме на останатите и на нацијата, туку разговаравме и тоа е здраво. Нејасно е со кој став настапила Силјановска-Давкова околу уставните измени, зашто новата влада предводена од ВМРО-ДПМН која застана за незината кандидатура, турка нова иницијатива – уставни измени, но со одложено дејство. Домаќинот Радев кажа кои се очекувањата на Бугарија неколку часа пред средбата со македонската претседателка. Владата во Скопје да ја напушти предизборната реторика, изјави Радев. Българија винаги е била отворена за диалог с Република Северна Македонија. Бугарија од секогаш била отворена за диалог со Република Северна Македонија и очекувам овој диалог да придонесе кон нашето културно зближување, но и да ја поттикне економската соработка. Очекуваме Северна Македонија да ги исполни сите своји обврски и кон нас и кон Европската унија. Владата на Република Северна Македонија се уште не ја напуштила изборната реторика. Потребно е да се вратиме на реалноста. Нашите односи ќе зависат од вклучените договори. Денешната средба, која според изјавата на Силјановска-Давкова била се само не протоколарна, е дел од така наречената културна дипломатија што ја промовира новата владеачка постава во Скопје. Во Софија ќе настапува ансамблот на Националната опера и балет. За Гласот на Америка од Скопје, Владимир Мирчевски.